Само што ќе помислиме дека се е видено и ништо не може да ни изненади, опозицијата вчудене видува со дрското навредување на граѓаните, кое кај нив очигледно нема крај. Дека не им е гајле за граѓаните и нивните маки, дека не сакаат луѓето да се вработуваат, веќе видовме. Покажа дека не се начисто и со семејните вредности, националното чувство и интересите на државата. Но она што го слушнавме денес од политичките сателити на СДСМ ги преминува сите граници на негрижа, дрскост и непочитување, дури и на најсветите вредности на македонската традиција и вера, на светителите и христијанските празници. На ваквото денешно, нивно сквернавење, можеме да кажеме само едно. Гласачите веќе ви кажа дека не заслужувате внимание, а од нас не заслужувате ни коментар. Ви благодарам.